исклучиво позитивен проект за животната средина, еколошки исклучиво подржан и тоа е нешто што мене посебно ме радува, затоа што година дена Комитетот за здравје и животна средина работеше на анализа за да може да дојде до овие податоци кои што ќе бидат применети, односно отсликани во еден ваков проект, односно една мерка која што ја промовираше председателот на ВМРО-ДПМНЕ господинот Никола Груевски за субвенционирање на граѓаните за набавка на печки кои што работат нели согоруваат пелети за 70% учество од државата, а исто така ќе се субвенционира и намалување на ДДВ-то од 18 на 5% за набавка на самиот огрев, односно на пелетите. Ова е еден многу важен проект, можам да кажам дека еден од најважните проекти во сферата на животната средина, посебно на воздухот како еден од најважните медиуми, што покажува дека со години на назад ние зборуваме дека загадувањето во Скопје, Тетово, Кичево, односно по големите агломерации, доаѓа пред се од типот на грејење, односно 70% од загадувањето на воздухот со пием честички доаѓа од типот на од начинот нели на загревање, односно од горење на дрвна маса, јагле, нафта и други извори на енергија. Секако гасот е оно енергенско што нели нуди нај еколошки чиста животна средина, односно чист воздух. Меѓутоа во светот, посебно во Европа, и пелетите се тие кои што покажа дека воздухот за 20 пати може да биде поефикасно, односно намалена концентрацијата на честички ако се грееме на пелети, отколку ако тоа биде на дрво кое што е конвенционално. Што тоа кажува? Тоа кажува дека не само што ќе се зачува животната средина, односно на дворешниот воздух, ќе се заштеди од други аспекти економски, туку ќе се зачува и внатрешната средина. Ние со старите печки за дрва, некои постари може би од 20 години, загревањето во домовите исклучиво е негативно ако се грее на дрва или други нели некои енергенси, затоа што кога нема автоматско управување, при рачното отварање доаѓа до испуштање на јаглерод моноксид, кој што не само на дворешната средина, туку токму тој јаглерод моноксид влијае на низа белодробни заболувања кои што се почесто се изразени кај граѓаните. Од тие причини ние изработивме една сеопфатна студија и стратегија со акциски план во кој што ги дефиниравме сите овие мерки пред се насочени кон заштита на здравјето на граѓаните. Од тие причини констатиравме дека пелетите се оној огревен материјал кој што додека да се донесе гасот до секој дом во Република Македонија ќе мора да субвенционираме, односно да ги потикнеме граѓаните се масовно и почесто да користат пелети. Тоа ќе значи и македонски шуми да се преструктуира, да може она дрвна маса што се јавува како отпад веќе да се рециклира, односно да се употребува за производство на пелети, а од друга страна отварање на нови работни места и потикнување на приватниот сектор да работи на оваа проблематика. Заштита на шумите, значи помалку сечење на дрва, а од друга страна и намалување на пожарите кои што главно доаѓаат во Република Македонија токму од таа заостаната дрвна маса, лисија, која што ја има во нашите шуми. Од друга страна сакам да напоменам дека ако грееме на дрва, влажноста на дрвата треба да не биде поголема од 16 до 18% за да имаме ефикасно грејење и ефикасна размена на топлина. Кај пелетите тоа се движи од 8 до 10%, а ние кај нашите дрва кои што некогаш и касно се испорачуваат од објективни и субјективни причини, влажноста се движеше и 60-70%. Па можете да замислите која е таа емисија на штетни пием честички при согорување во воздухот секоја година. Дека тоа е така и дека вистински ова е стручно анализирана, на вистина една многу корисна мерка во поглед на заштитата на животната средина, кажува дека и пепелот кој што ќе остане од согорување на 1 тон на пелети се движи само 10 килограми. А секој наш домакин знае колку дневно треба да исврли пепел ако се грее на конвенционална печка. Ако грееме на пелети, веќе ќе немаме црн чад во воздухот, туку чадот кој што доаѓа од тие автоматски печки на пелети, речи си, не се гледа во воздухот. Од друга страна, ќе се субвенционираат и грејење на поголеми згради, а исто така и јавни објекти од тип на училишта, болници и други јавни институции кои што се уште не
немаат преминато на грејење на газ. Тоа е една многу важна работа која што треба во изминатите 3-4 години да ја имплементираме. Владата ќе треба да издвои некаде околу, па по проценка, може би и тоа и ќе се зголемува, околу 12 до 13 милиони евра во рок од 3 до 4 години. Ако секако тоа ги потикне граѓаните да ја имплементираат оваа мерка, може би ќе продолжи и понатаму и Република Македонија ќе биде една од водечките земји во регионот, која што ова го имплементира по типот на земјите како што се Германија и скандинавските земји, каде учеството и на пелети, на грејење на пелети, користење на вакви типови на автоматски печки е па во огромен процент, повеќе од 80 до 90%. И на крај би сакала да завршам дека на вистина се движиме во вистинска насока, покажува дека токму грејењето е оној сегмент кој што најмногу го загадува воздухот. Не треба нели да откриваме некакви посебни научни теории, покажува дека денеска во 11 часот во Лисиче центар, посебно во Тетово, кога работат индустријските капацитети, сообраќајот нормално се одвива, пием частичките се далеку под 50 милиграми на метар кубен, што уште еднаш ја потврдува значи нашето кажување дека токму типот на грејењето и климатските услови во овие котлински градови се тие кои што во зимските услови најмногу влијаат на загадувањето на воздухот. Јас верувам дека граѓаните, бидејќи широко оваа мерка се однесува за сите, ја прифаќаат и по сите оние јавувања што и до мене достигнуваат, дека ова е вистинска мерка во вистинска насока. Јас очекувам дека од идната година нашите граѓани ќе можат благодетите од оваа мерка да ги почувствуваат, а сите ние да дишеме по чист воздух.